На овој паркинг на улицата Ванчо Китанов во Штипската населба Сењак ноќеска изгоре автомобилот на началникот на секторот за внатрешни работи Штип. Граѓанин го забележал и го пријавил опожареното возило, пошто веднаш интервенирала Штипската територијална противпожарна единица. За причините поради кои настанал пожарот, треба да утврди истрагата. Информацијата ја потврдија и од полицијата, а брзата интервенција на пожарникарите спречила пламените јазици да не ги зафатат и околните возила. Опожареното возило се уште стои на паркингот пред зградата во која живее началникот и истото е обезбедувано од страна на полициски службеник. Пред камерата на телевизија 24 сведочи и соседката која прва го забележала и пријавила настанот во полиција. Вечерта околу 3 саато, наеднаш се слушна нешто како пукна и излеземе сите и немаше веќе никој пред зградата. Околу колата наеднаш се дигна пламенот доздоле и наеднаш многу брзо се запали. А еден од комшиите мислам дека беше кажал дека видел некој како се употилкон таа страна. И бил, не знам, или сокополјача, нешто маскиран, а друго ништо немам видено. Веќе беше запалена колата која излеземе надвор. Вознемирени ли сте? Да, многу, и сите беа многу исплашени, има и мали деца и се. И не е убава за гледање сликата како прво. Не знам, било е многу мирно место, а веќе не е така. Соседите кои ги затекнавме за време на снимањето велат дека гледката била вознемирувачка, а други пак дека не виделе ниту слушнале нешто. Само ноќеска слушнавте ли, видовте ли? Не, од другата страна сме ние. Мојата кола тамо стоеше, они мислиле дека тука имаше друга, мислиле дека е мојата, во 3 саата ми ја разбудија на звончето. И викам, не знаеш, викам, дека дам, викам, што може да биде. Ништо, не сум видела, не сум чула, ја од таа страна живеам, ништо не може да слушна. Меѓутоа, ова не е прв пат во Штип да се опожаруваат возила. Пред 4 години во градот под Исарот имаше серија на палежи. Зашто министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски при последната посета на секторот за внатрешни работи Штип, одговарајќи на новинарско прашање докаде е со истрагите, истакна дека за вакви кривични дела многу тешко се обезбедуваат докази. Тие не се кривични дела кои што можеш во еден момент да... за жал, многу тешко оди откривањето и утврдувањето на докази. Инаку, пред 4 години во Штип изгореа 27 автомобили, а за 12 од нив се потврди дека се намерно запалени, додека во 2020 година исто така во Штип беа опожарени 5 возила, од кои 4 беа на ист собственик.